Лидерот на ВМРО-ДПМНЕ, Христијан Мицкоски, смета дека окрупнувањето на албанскиот опозиционен блок ќе биде крај на ДУИ во власта. И мислам дека е дојден крајот на најдолговечната политичка партија во власт во Македонија, повеќе од 22 години Демократската унија за интеграција, и добро е да замине конечно во опозиција, да доживее внатрешна катарза, реформирање, реструктурирање и после 4 години да ја презентира својата нова понуда со која што граѓаните ќе можат да одлучат дали ќе бидат конкурентни или не. Аналогно, порача Мицкоски, Али Ахмети ќе замине во незаслужена политичка пензија. Мојата порака и мојот совет би бил дека ова е одлична можност за незаслужена политичка пензија. Во врска со од него најавениот скандал за набавка на јаглен во вредност од 100 милиони евра, Мицкоски рече дека располагал со документ кој докажувал грабеж во обид, поради што порача. Сите оние кои што ќе бидат дел од овој процес, ќе бидат соучесници и ќе одговараат. Лично ќе се занимавам после формирањето на новата влада со овој случај. Затоа ги предупредувам да не влегуваат во авантура со која што ќе овозможат на малкумина ситни политички криминалци од раководството на СДСМ и ДУИ да ги наполнат коферите, а после дебаклот на 8 мај да избегаат. Нема каде да бегаат и нема каде да се кријат, секаде ќе ги најдеме. Ова е мојата порака до нив.